проблем имаше јавното комунално претпријатие со стренерот на регулаторот на притисок кој се наоѓа во населба Тризла на раскрсницата помеѓу улица Партизанска и Круме Волнаровски. Откако се санира дефектот на стренерот на регулаторот за високите зони Рит и населба Тризла, водоснабдувањето е во, ајде да речам, во голем дел подобрено. Се надеваме дека, и не се надеваме, и тврдиме, гарантираме дека во наредниот период редовно ќе ги проверуваме регулаторите на притисок, за да му овозможиме на сите наши граѓани во Прилеп да се снабдат со квалитетна вода за пиење и во доволни количества. Исто така ги слушнавме нивните, ајде да речам, желби и ветувам дека во наредниот период, во координација и соработка со јавното комунално претпријатие Комуналец, ќе направиме се оваа населба, населба Рит, да биде колку може поурбана. На пример, за најбрзо време ќе го санираме комплетно игралиштето зад нас, меѓутоа ќе поработиме во населба Рит и на други места. Во моментов има тендерска постапка за набавка на исклучително квалитетен рентген, кој што ќе може да гледа отприлика да лоцира мрежа 5 метри под земја и на тој начин, заедно со опремата за детекција на губитоци на вода и на тесни грла во канализационата мрежа, најпосле јавното комунално претпријатие ќе може целокупно да знае каква е неговата мрежа во градот Прилеп. И водоводна и канализациона. Навремено ќе ги отстрануваме дефектите, ќе ги лоцираме тесните грла во канализацијата и во голем дел ќе ги решаваме проблемите, колку може поквалитетно, проблемите на граѓаните поврзани со услугите кои што ги нуди јавното комунално претпријатие Водовод и канализација.